Следите вести на Слободна ТВ. Добро утро. Над 40 повредени полициски службеници и 11 приведени демонстранти е билансот од вчерашните протести против францускиот предлог пред собранието кој ескалира откако помала група учесници почнаа да фрлаат со камења и јајца кон зградата на законодавниот дом. Инцидентот настана откако дел од граѓаните кои протестираа ја турнаа заштитната ограда, почнаа да фрлаат разни предмети кон зградата и полицијата. Протестот што вчера се одржуваше по четврти пат поред почна пред зградата на владата, од каде што демонстрантите маршираа до Министерството за надворешни работи. Кон бројните полициски сили кои беа пред влезот на собранието беа фрлани петарди, факели, шишиња со вода и камења. А председателот Стево Пендаровски синоќа на Фејсбук ги осуди насилните протести пред собранието поради случувањата, соопшти дека од безбедносни причини било откажано и неговото интервју што синоќа требаше да се одржи на телевизија 21. Интервјуто на телевизија 21 го одложивме поради тоа што околу телевизијата која се наоѓа во непосредна близина на собранието беше воспоставен посебен сообраќаен режим. Во оваа прилика сакам да го осудам насилството како метод во политиката што не би требало да има место во современите демократии, напиша Пендаровски. Премиерот Димитар Ковачевски порача дека собранието ќе донесе одлука дали земјава ќе ги отпочне преговорите со Европската унија. Опозицијата најавува работни групи кои ќе треба да работат на спорните делови од текстот. ВМРО ДПМН најавува дека ќе се формираат работни групи кои ќе работат на предлог за белешките на преговарачката рамка со Европската унија. Се предлага во тие работни групи меѓу политичките партии да бидат по двајца представници од ВМРО ДПМН и СДСМ, по еден од ДУИ и Алијанса за албанците и уште еден од помалите парламентарни политички партии. Првата средба се очекува да се случи денеска. Францускиот предлог со кој излезе председателот Емануел Макрон, а потоа и беше ревидиран, има за цел да ги реши отворените прашања меѓу Македонија и Бугарија. Светиот архиерейски синод на Македонската православна црква Охридска архиепископија ги повика сите општествено-политички фактори да се обединат и да изградат стратегија која целосно ќе го зачува македонскиот идентитет, македонскиот јазик, култура и историја во семејството на европските народи. Како што соопшти синодот на МПЦ-ОА, на вчерашната вонредна седница се расправало за актуелната состојба по објавувањето на францускиот предлог. Светиот синод со загриженост посвети внимание на ситуацијата предизвикана од последниот модифициран француски предлог, како и последиците што би произлегле од истиот, и повторно упатува апел на неприкосновеното значење и зачувување на македонските национални интереси. Оттаму порачуваат дека доколку во која било форма биде загрозена македонската посебност, Македонската православна црква Охридска архиепископија нема да го прифати тоа. Францускиот предлог е најлошиот што Македонија го добила досега, но секогаш кога одбила некое решение со Бугарија, следниот предлог бил уште полош, вели лидерот на ДП Мендух Тачи во гостување на телевизија 21. Сепак, според него, сегашниот предлог е добар компромис и додава дека друг излез нема. Погрешно е да се мисли дека овој резултат е постигнат по заслуга на владата на Македонија. Главните преговарачи во ова прашање беа нашите стратешки сојузници. Се користи тешка машинерија за притисок врз политичката елита во Бугарија, почнувајќи од председателот па се до опозицијскиот лидер, велики отворено дека ова што го правите е поттикнато од Русија или треба да изнесете аргументи дека не е Русија. Јас не посакувам да и се случи ова на македонската опозиција, додава Тачи. Германскиот специјален представник за Западен Балкан Мануел Сарацин денеска ќе престојува во официјална посета на Македонија. Тој ќе се сретне со вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричиќ, пошто ќе одржи пресконференција, соопштуваат од секретаријатот за европски прашања. Најавена е и средба со министерот за надворешни работи Бујар Османи. Од СЕП додаваат дека во фокусот на разговорите ќе бидат францускиот предлог и евроинтеграцијскиот процес на Северна Македонија, како и состојбите во регионот. Сарацин е дел од европските функционери кои деновиве ја посетија Македонија откако Европската унија испрати предлог за надминување на бугарското вето на македонските евроинтеграции.
Ова не е земи или остави ситуација, затоа што предлогот е основа и не е финална верзија. Треба внимателно да ги слушнеме предлозите на властите и искрено се надевам дека ќе има позитивна одлука и ова единствена можност и верувам дека ако има одлука што нема да биде да, ќе чекаме уште многу долго за да дојдеме до друг нов предлог. Порача председателот на Европскиот совет Шарл Мишел во синоќешното гостување на телевизија Сител. Според него, сега многу е важно да бидеме смирени и сталожени и да дозволиме политичка дебата. Пред неколку дена ние успеавме, се покажа политичка волја од страна на Европската унија да ставиме на маса една понуда. Не го гледам ова како перфектен предлог, меѓутоа на европско ниво ние не можеме да правиме импровизации. Никој не може да добие 100% од тоа што сака да го добие од европска страна, истакна Мишел. Тој потенцира дека протоколот не е ставен во преговарачка рамка, а за тоа дека го почитува македонскиот јазик, како што рече, говори самиот факт, како многу важен сигнал на целата европска легислатива да биде преведена на македонски јазик. Премиерот на Холандија Марк Руте изјави дека Западен Балкан напорно работи на влез во Европската унија. Според него, Европската унија ќе продолжи да ги поддржува Северна Македонија и Албанија во следните чекори, доколку нашата земја го прифати францускиот предлог. На средбата со албанскиот премиер Еди Рама изрази оптимизам дека Северна Македонија ќе го прифати францускиот предлог и нема да има потреба од поделба на двете земји на нивниот пат кон Европската унија. Меѓутоа, доколку тоа се случи, односно доколку предлогот е одбиен, Албанија ќе има уште поголема поддршка од европските земји на нејзиниот независен пат кон ЕУ. Доколку Северна Македонија не го прифати францускиот предлог, Албанија ќе има поголема поддршка од другите земји сама да продолжи на патот, но се надевам дека нема да биде тоа потребно, нагласи Руте. Советникот за национална безбедност на американскиот председател Џејк Саливан на Твитер даде поддршка за пристапување на Северна Македонија во Европската унија. Од влегувањето во НАТО, Северна Македонија е силен сојузник, може да даде важен придонес за Европската унија. Ги охрабрувам нашите пријатели да искористат можноста да го започнат процесот на пристапување во Европската унија, напиша Саливан на Твитер. Меѓународниот републикански институт ИРИ, американска организација која промовира демократија и владење ширум светот, соопшти дека иницијативата Отворен Балкан ја поддржуваат 75% од српските граѓани и 61% од македонските граѓани, јави дописникот на Мија од Белград. Кога станува збор за регионот, отворањето на границите што е предвидено со таа иницијатива, значајно го поддржуваат граѓаните на Босна и Херцеговина 68% и Црна Гора 66%, како и Косово 42%, иако овие земји не се вклучени во оваа иницијатива, пренесува Косово онлайн. Неколку вести од светот, 30 сојузници на НАТО ги подпишаа протоколите на Шведска и Финска за членство на двете земји во Алијансата и тие сега се проследени до главните градови на членките на Алијансата за ратификација во парламентите. Ова е навистина историски момент за Финска, за Шведска и за НАТО, рече генералниот секретар на Алијансата Јенс Столтенберг, кој додаде дека кога ќе бидеме 32 членки, ќе бидеме уште посилни. Во време кога се соочуваме со најсериозната безбедносна криза во последните децении, тој додаде дека ова е нешто што е неопходно. Претходно 30 амбасадори и постојани представници официјално ја одобрија одлуката донесена на минато неделниот самит на НАТО да се поканат Финска и Шведска да се приклучат на воената алијанса. И уште една вест пред крајот. Турскиот председател Реџеп Тајип Ердоган изјави дека има намера да ги интензивира преговорите со Русија и Украина со надеж дека ќе се постигне договор за планот на Обединетите нации за извоз на украинско жито на светските пазари. Ердоган посочи дека Турција соработува со Обединетите нации, со Украина и Русија за да дозволи милиони тони украинско жито да се транспортираат низ безбедни коридори во Црното море, пренесува Associated Press. Украина е еден од најголемите светски извозници на пченица, пченка и сончоглед, но руската инвазија го запре најголемиот дел од тие извози, загрозувајќи ги резервите на храна во многу земји во развој, особено во Африка. Тоа беше и последната информација во овој преглед на вестите.